Пред да почнете да го гледате видеото, сакам само да ви се заблагодарам на сите што Охрид, нели сега влого е за Охрид, па као Охрид што ме сретнате, што ми кажавте здраво, што ме поздравите, што се сликате со мене, што ми кажавте убав збор, што ми кажавте дека ме поддржувате, тоа ми значи многу и ми дава некој као ветер од тако званата леđа. Квалитетот не е добар затоа што е снимено со телефон, немам камера, дечки, сватете ме. Јас се надевам некој ден ќе купам или подобар телефон или некоја камера. Поддржите го видеото што да ви кажам ако ви се свиѓа, ако не пишете во коментар како да се коригирам. Машини, добродовте мојот тако звани влогац. Како сте машини? Ова прв влог на мојот канал. Ќе идеме за Охрид, ама ќе врне малку брм така кажа, не знам. Посакате ни среќа да стигнеме живи и здрави, се прекрстам. Прекрсти рашчити, молим те. Да се прекрсти. Све е окей. Би требало да стигнеме живи и здрави. Ќе стигнеме живи и здрави, дечки, па ќе ви сејамо кога ќе застанам да направиме судар, почитувате и правилото со брекја. Машини, гледате колку добро средината е тука у Росома сме сега моментално после Росома, видите. Ау, Лојзе. Машини, има ли гројзе, бе? Ио, сиро, ио, како? Машини, крадеме гројзе. Through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Видите го града Битола. Ако гледа там застанаме. Тука пред Ресен мислех, така ли? Пред Ресен сме. Малко да уморим, пак ќе ви сејам од Охрид, од града Охрида. Машини, погоди ми се времето, феноменално е времето е. Како што можете да видите, точно знам кога да идам на одмор, ова е ненормална работа. Видиш што дешава, не. Запране. Машини, стигнаме ние туку, тоа смешто е многу врне. Не знам што ќе правим, вали ќе се бањи у тоа. Нема бура, нема ништо. Не сме се искривили. Погледи, браше, погледи. Машини, ова мислам дека е задна прошетка за денеска. Доста е 30.000 чекори. Машини, добро утро. Сега само што престана да врне, па викам чекам ако да искочам. Да го видам езерото. Па што има веза, што около вада да се избајаме, да што многу ме е гајле. Машини, стигнаме на плажата. Славија бич некоја си. Не е лош, али ќе најдем неко подобро утре. Дека врне, затоа нема народ, не знам. Али само што кажав дека е лошо времето, одма сонце. Бам! Неки се заебаваме. Времето ме слуша мене, мислам. Машини, сега бевме на плажа, ама времето многу лошо и нема многу народ. Тоа е лошо што нема многу народ. Не може да го видат моето скапоцено сало на мојот тако звани стомак или абдомен. Малку за тоа ми е жал, ете што луѓето не може да видат таква екзибиција сало, али идеме дале, може да утре ќе има повеќе народ па ќе го видат моето сало. Машиневе сме у маркет, носите заштита. Јас зема некој тука органски гледали се, дека е тоа некој органски малини. Машиневе сега се врати од овакво од плажа, како што ви кажав, порен дош по земање што од маркет да ви покажам што сум земал од маркет. Еве ви предлог за школа што да јадете. Ќе земете на баланс, оние можете од малите што се со овакво, знаеш, што се отварат и ќе земете на мусли, ќе ве кошта некој 60 денара. Отвориш ова, сипеш преубав повар ќе ве за на школа. Нема што да јадам, тамо пишуваат ми овие у коментарите како нема што да јадам, школа мора да јадам пица. Па не мора да јадеш пица, ма. И можеш да скупиш и, гледај, збрегов протеинско некое млекце, 50 грам протеин има у целото, ти не мора целото не еднаш да го пиш. Малце по-скапо ли, на 2 пати го пиш, шегет си толку, ако вежбаш, тоа е добро, нели? И малини, гледај да унасате што е можно повеќе зеленчуки, овошје, мислам, тоа е нешто оптимално, нели? И ово не би ви го препорачал да земете нешто вако, веројатно не ви треба и на мене не ми треба, али еве, ќе се почеме, тука земаме некои банани, видите. Банани да ни ги отварам од кесето, банани некои и некои праски. Еве, само ни фали некој зеленчук, после ќе идеме да земеме нешто краставица, нешто зелка, да рендаме тука. Дечки. Машеве, сега сме тука Свети Јован Кане, ако дојдете у Охрид, ја ви препорачал тука да дојдете, тоа е предобар призор. Сега ќе покажам да видите како се гледа тука. Дува ветер, не знам дали ќе може да ме слушате. И сакам да кажам за Охрид. Колку убаво место има ние у Македонија. Ние не сме благодарени, не знаеме да го чуваме. Наместо да дојдеме тука да оставиме бакшиш на кјандрите, да се восхитуваме на убавијата, ние уништуваме. Прво ме ги обреве, гледам тука у езерото, јогурти, фаши,
Не сме нормални, братче. Тоа мисля дека треба кога да се сменеме ние како нација и менталитетот, менталниот склоп да ни се смена. Ова е нешто ненормална работа. Зашо има потреба некој да фрле флаша у езерото? Тука одно имаш корпа, зашо не отидеш у корпа ти да фрлиш фино лепо у корпата, зашо мораш да фрлиш у езерото, да плюкаш. Ја сигурно моќти со извинение уринира туку у езерото одгоре. Мислам, тоа е нешто неверојатно. Не знаеме да си го чуваме тоа што го имаме и затоа ќе подкритуваме по другите цел живот, нели? Но не знаеме сами да се бодреме и да се ваквото. Ќе патеме. Машини, сега сме тука на Куба Либре Бич. Само да поздравам келнерот што од тука. Ако го гледаш, братче, видеото свака ти час, подобар келнер немам видено. Мислам, студира криминалистика и тука работе, секој му чест. Многу лав поглед има тука. Ние пиеме некој цено сокче од портокалче. Мислам, здраво е. Многу ме критикуваат тук многу кофеин, па викам чекай да намалим од кофеинот. Ќе пивам кофеин само кога нема да снимам. Сега ви покажам каков поглед има тука. Ако дојдете тука Охрид, а да неките да се бањете, ако врне, дојдете тука на оваа плажа. Куба Либре има како еден, што знам, како кафич валја, како ланч бар. Куба Либре Бич и мислам дека нема се покаете. Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays, and on we'll go. Through the wastelands, through the Еве машини стигна ја дома, не ви се јави од пато, пошто многу врнеш, имаше некој невреме, мораше да возам со 20, со магленки, тоа е нешто неверојатно, такво невреме у живот не сум видел. Град, ветер, дува, врне, ја не знам, патува од Охрид до Пробишти 6 сата, нешто неверојатно. Кој патува 6 сата, тоа беше неверојатно невреме. И сега да ви кажам само дека стигнав туку, нели, дома, одмор беше солидно, само што врнеше, можеше биде многу подобро лете. За нареден пат ќе знаеме да си го подобро направиме. И сега ќе фанам, значи ја не ви снима све тамо, доако пошто нели малце треба да имаш и како се вика, малце приватност не можеш ти сега да снимаш некој фацата да му се убацуваш и овако. Јас се надевам дека како за прв пат јас извинувам на квалитетот не е нешто добар, али јас се надевам дека како за прв пат не е толку лошо. Нареден пат ќе гледам со теко на времето да купиме некоја камера, па ќе правиме нешто поквалитетно, ако се свига дечки, бапнете некој лајче. Ако сакате уште да правам нешто врска со овој канал, ќе биде глобално со храна, со исхрана, со нутриционизам и фитнес најверојатно. И некој психологија ќе убацим, али ако сакате некој влогче од време на време, зашто да не? Зашто да не? Пишете му коментар дали ми се свига видеото и ставите некој лајкче, поддржите ме, сабскрајбче, она. Мислам, ти како јат процедурите не ги баш многу